подо поголема обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Почитувани добар ден. Во програмата радио што се гледа, емисијата Одговорност и одговори, денеска разговараме со Милет Алевски, пратеник од редовите на СДСМ во Македонскиот парламент. За неколку месеци од последното гостување на Талевски во нашето студио, многу промени се случија, за жал на полошо, особено кога се има предвид економската и социјалната состојба во државата. Но владата и парламентот се највисоките тела во чии раце се одлуките како ќе се справиме како држава со предизвиците и во која насока ќе оди Македонија. Одговорите кои што сите ги очекуваа, бидејќи воената криза во Украина предизвика тектонски пореметувања на економски и социјален план, ги усвои Македонското собрание по предлог на владата, спакувани во антикризен пакет. Најпрво, добро ни дојде. Благодарам на поканата и секогаш е задоволство да се биде гости во вашата емисија. Оно што најпрво би започнале со разговорот е, како што рековме, Македонскиот парламент, владата се тие две највисоки тела во државата кои што одлучуваат во која насока понатаму ќе се движиме. Од последното твое гостување, на вистина, одредени работи што се случија, тектонски пореметувања во Европа и во Македонија, допринесоа за брзо време, за кратко време, да се најде одговор на низа прашања кои што ги мачат македонските граѓани. 26 мерки во тој антикризен пакет. Што значат тие? Пред неколку денови излеговте со пресконференција како партија дека веќе се гледаат првите резултати. Кои се тие први резултати? Добро, она со кое што се сочува целиот свет, Европа, со енергетската криза, но и она кое што се случува во последно време со војната во Украина, се покажа и докаже дека тоа ќе има сериозни економски рефлексии врз животниот стандард на граѓаните и тоа се имплицираше тука и во нашата држава. Навистина, владата, собранието и сите ние како чинители во обшественото функционирање и живеење во државата се соочуваме со еден сериозен предизвик за да се најди начин како да им се ублажи кризата, односно последицата врз животниот стандард на граѓаните, но и ликвидноста на компаниите. Она кое што го усвои собранието на предлог на владата беше донесен пакет на антикризни мерки во вредност од 400 милиони евра, во кој што беа офатени сите сегменти общественото живење за колку што може се повеќе да се ублажи економската последица врз граѓаните. Знаете дека секој дневно се случува покачување на цената на нафтените деривати за тоа што на светската берза стануваше зголемена поварувачка на нафтата и тоа се имплицираше за незино и покачување кое што надолу слегуваше секако со покачување следуваше покачување на нафтените деривати. Со покачувањето на нафтените деривати знаете дека се е поврзано во делот на економското функционирање на државата и се покачуваат сите производи кои што зависат од тој процес. Таа криза која што се случува во Украина, енергетската криза, ја ставија владата да бара начин како да им излезе во пресет на граѓаните со тоа што да им го ублажи тој ценовен шок кој што секојдневно се случуваше. Она кое што е многу битно во овој дел како економски пакет на економски мерки се офатија граѓаните, подготово најранливите категории на граѓани, за да колку што може полесно се преброди оваа криза. Она кое што е многу битно, а тоа е дека преку овие антикризни пакет на мерки она кое што ме прашавте дека даваат веќе резултати, со оглед на тоа дека цената на нафтените деривати гледате дека во неколку наврати веќе неколку пати намалена и се држи на стабилно ниво, се со на цел да не предизвика други дополнителни тектонски шокови во економскиот дел, а тоа е покачување на оние основни прехранбени производи кои што граѓаните секојдневно ги користат. Така да се забрани маржата во делот се регулираше маржата на основните продукти, како што се лебот, маслото, оризот, свежото месо,
јајцата и така натаму како основни прехранбени проекти кои што граѓаните секојдневно ги користат, ги консумираат. Тука преку овој пакет на мерки се регулираше тој процес да нема никакви да нема големи покачувања, осто да нема покачување во тој дел и преку овој пакет на мерки се убризгаа средства и ке граѓаните, но и ке компаниите за да може да се преброи целиот процес. Во делот на она кое што кажавте дека има дел реакција од компаниите за тоа дека е забрането маржата на овие основни продукти, знаете дека се соочуваме во стварно во сериозна економска криза и она кое што и премиерот го кажа на таа пресконференција која ги најави овој пакет мерки дека ова тешка година во која што сите мора заеднички да најдеме начин да го премостиме целиот процес, да не се случи на маката на ранливите категории на граѓаните, некој да чари на какви си, да чари, односно да добива сериозни големи профити. Така да тоа е обврска на државата да го регулира целиот процес, но и парите кои што ќе бидат преку овие законски измени вратени донесени кај граѓаните да бидат реално добро искористени. Онда кое што сакам да го потенцираме тоа дека тие средства, односно пакетот од околу 400 милиони евра се средства кои што се директно од буџетот на државата, не се со никакви си задолжувања и така натаму, така да кога се работи домаќински и во ваква сериозна економска криза, државата најдува начини, средства и пари за да може да им помогне и на граѓаните да им помогне и на компаниите. Тоа е исклучително битно, затоа што ранливите категории ќе добиваат 3 месеци од април, мај и јуни по 1000 денари субвенции за набавка на основните продукти, се замрзнува, значи во делот на нафтените деривати се намали акцизата, се намали данокот на додадена вредност и гледате она кој што кажа ви претходно дека веќе цената на нафтените деривати да останува стабилна и дека не е оние енормни цени кои што беа на почетокот пред да се донесат овие пакет на мерки. Целта е граѓаните, поготово ранливите категории кои што се со ниски примања, социјалните случаи и така натаму да полесно го пребродат целиот процес. И тука е морам да го напоменаме тоа и во тој пакет на мерки се предвидени средства и за пензионерите, но тука е и делот на кое што беше во делот со преговорите со Сдруженијата за пензионери, каде што се усогласи начинот на покачување на пензиите. Знаете дека со новата методологија, во која што фатено дека пензиите ќе се регулираат врз основа на покачувањето на животните трошоци кои што Државниот завод за статистика ги дава како податоци и просечната плата. Значи со 50 со покачувањето во зависност од покачувањето на овие два сегменти, 50% од покачувањето ќе бидат пресметени како покачување на пензиите. Тоа е еден модел кој што го бараа Сдруженијата на пензионери и тоа е она кое што ние го кажувам дека со согласувањето на пензиите од почетокот и на крајот на годината и плюс дополнително овој на начин на ново пресметување и согласување на пензиите, практично просечната пензија која што е 16.400 денари, мислам дека во септември просекот на покачување на пензиите ќе биде на тие пензии ќе биде околу 900 денари плюс дополнително согласувањето и пакетот на мерки кој што го донесе владата, 3 месеци секој пензионер да добива по 1000 денари, како субвенција да го преброди целиот овој процес на оваа криза која што е наметната на ниво на целиот свет. Пензионерите се исклучително битна категорија на граѓани затоа што е една од ранливите категории на граѓани кои што во даден временски период треба да им се излези во прсет и преку овој начин на нов начин на пресметување на и на усогласувањето на пензиите ќе им се излезе во прсет. Знаете како? Сите се соочуваме, нема човек кој што не се соочува со оваа економска криза. Одговорноста на политичарите и наша обврска, затоа што сме избрани од страна на граѓаните, е да им излеземе во прсет и врз основа на едно рационално и преку диалог да се најдат соодветните решенија. Тоа беше пример и со минималната плата. Минималната плата ние како политичка партија ја ветувавме уште од почетокот на нашиот мандат од 2016-2017 година, кога ги ветивме дека пензиите ќе бидат дека минималната плата ќе биде покачена и дека она ниво на просечна исплата на нето плата дека ќе биде околу 500 евра, тоа веќе се реализира, но оваква ситуација гледате дека и не е доволно. Замислете како би бил животот на
обичен работник со 8900 денари плата, не така одамно, беше во 2016-2017 година. Со овој начин на пресметување на минималната плата, која што е со закон, која што е законско решение од 1 април, имаат обврска, сите компании, сите институции да исплатат минимална плата. И крајната цел е да го пребродиме, да го премостиме овој цел кризен период. Истото се случуваше и со енергетската, европска енергетска криза, која што директни импликации имаше и во економијата во нашата држава, така да обврската на владата, обврската на институциите, обврската на сите чинители во обшеството е да изнајдеме начин соодветен за да им се помогне на сите граѓани. Кажав, никогаш не е доволно. Никогаш не е доволно. Секогаш треба ние се стремиме да ги стигнеме оние европски вредности и стандарди, но она кое што сега во моментот како економски показатели се представени и секој ден ги гледаме и ги споредуваме, ќе го земам само пример, во делот на нафтените деривати, Македонија има најниска цена на бензин и дизел на ниво на Европа. Значи, најниска цена ние имаме, мислам дека тука дури поскапи и Босна и Херцеговина поскапо, така да на ниво на Европа, Македонија има најниска цена на нови деривати. Тоа покажува дека со едно рационално, вистинско предвидување и располагање со средствата од граѓаните кои што ги сплаќаат преку даноците, се може да се најди начин да им се излезе во пресет и да им се помогне на сите. Рековте диалог. Мислевте сигурно диалог на владата како одлучувачки фактор во однос на одредени измени, мерки и така натаму што треба се направат, но со одредени здруженија од одредени сфери, но јас ќе запрашам диалог. Бидејќи сме во најголема криза од постоењето на Македонија, зборувам економска, поврзано со здравствена и енергетска. Дали има диалог меѓу вас како партии, како партиски соборци, не во однос на вашата партија, туку со опозицијата. Бидејќи опозицијата имаше многу барања, меѓу кои и акцизата на горивата да се намали за 50%, но не беше од ваша страна прифатено како владеачка партија. Прашањето ми е, дали во вакви услови во кои што во моментов екзистираме, а тоа се многу тешки услови, има некаков диалог меѓу власта и опозицијата за добро на граѓаните? Во она кое што е во делот на подадената рака од страна на власта и од страна на владата и ние како пратеници, претходно како носители на други обществени функции, секогаш сме имале подадена рака спрема опозицијата. Да разговараме за конкретни теми и во ваква ситуација на криза, затоа што ние имаме пандемиска криза, да не забораваме. Колкави последици имаше таа здравствена криза врз економијата и врз граѓаните. Ниту во даден момент, ни во здравствената криза, ни сега ова сега последно што ни се случува со војната во Украина и да не забораваме европската енергетска криза, кои што се фактори на меѓународно ниво. Значи вакви со ваква ситуација здравствена енергетска криза, сега поготово и војна која што се случува во Европа, ние мора да најдеме начин на заедништво. Мора на еден начин на диалог, а не да ловиме дневни политички поени. За жал, од страна на ВМРО-ДПМН и опозицијата, очигледно тие го користат секој момент за да чарат некакви ситни политички поени, кои што за жал се на штета на граѓаните. Зошто тоа кажувам? Кажав и претходно. Ние буџетот и средствата се планираат на врз основа на реална основа. Гледате, ако граѓаните се во дел на мерки задоволни, трпи стопанството. Тука треба море да се најде заеднички диалог по и помеѓу стопанските комори и помеѓу граѓаните и помеѓу синдикатите. Владата е во постојана комуникација со синдикатот. Барањата кои што ги имаме владата, ги имаме барањата и синдикатот, но за минималната плата. Но преговараја со стопанските комори за да можат целиот тој процес да го издржат. Се најде заеднички начин, благодарение на председателот на владата Димитар Ковачевски, заедно со председател на сојузот на стопанските комори и на синдикатите, најде начин да ова колку беше и да звучеше високо, најдоа начин да се прифати 18.000 денари да биде минималната плата, но и годишно да се усогласува врз основа на животните трошоци и потрошувачката кошница на граѓаните. Значи, таа плата не е замрзната на 18.000 денари, туку со покачувањето на трошоците, обврска има законски,
да биде покачувана и да биде синхронизирана во тој дел. За жал кажа, ВМРО ДПМН излегува со некакви си мегаломански предлози, популистички предлози кои што да бидеме реални, не се издржани, не се реални. И ние секојдневно во нашите говори и дискусии во собрание ги повикуваме да се надминат во целиот процес. Да се надминат и да седнат на маса, да поразговараме, да дискутираме. А не само да биде пуштен предлог колку ради реда, и тој предлог да излези во јавност и сега да се каже цело време дека еве власта го одбива. Не. Лицемеријето нидно знаете кој е. Кога ги дискутираме сите овие пакети, во кои што не најдува ниту една забелешка. Значи, беше први на дискусија точката предлогот од владата, а потоа на наредна седница врз основа на процедурите деловникот, кој што тие добро го смислиле дека тоа би се случило на наредна седница. Владата свика хитна седница, на барем на владата, собранието свика хитна седница, на која што се беа дискутирани сите овие предлог на мерки и пакети, за да може час поскоро да се донесат и да се стават во функција и да граѓаните да ги видат што побрзо бенефитите и практично едноставно ќе кажам да се намали цената на нафтените деривати, за да не се изврши понатамошно сериозно пореметување во делот на економските последици кои што се врзани со нафтените деривати и сите комплетно тука мерки кои што се помоши и на стопанските комори, односно на фирмите, за да може компаниите да одржат собствената ликвидност. Ние побаравме, очигледно нема простор за дискусија и која ми беше поентата во дел на лицемеријето. Ги гласаат тие мерки, ги поддржаа. Ако имале тие некакви забелешки, ќе каже, нека ние имаме забелешки во тоа, не. Тие има бара начин како војаноста да го оправда нивното по прифаќање на мерките кои што се од страна на владата. Да видиме реално, во делот на крилење буџетот, прв пат, ова влада, прв пат министерот за финанси, замек министерот за финанси со крилење на новиот буџет, беа прифатени амандмани од страна на опозицијата за овој буџет во вредност од над 34 милиони евра. Замислете, кога тоа се случило, некогаш опозицијата да предложи амандмани и тие амандмани да бидат прифатени и да бидат инкорпорирани во буџетот за наредната таковна година. Така да, тука е нивното лутање во целиот процес и очигледно бараат начин да чарат политички поени. Тоа се случуваше и со пандемијата и со кризата. Во секој сегмент. Знаете како? Ова е криза, која што ни се случува на сите нас, после Втората светска војна. Комплетно. Знаете, има последици во секој дел на общественото живење. Нема човек, ви кажав на почетокот, кој што него чувствува целиот терет, кој што го наметна на оваа криза, но и се бара начин во рамките на расположливите средства на буџетот, да се најди рамноправност и рамномерност, распределба и да се погоди вистинската цел каде што најмногу тие средства од страна на државата ќе му користат на граѓаните. Затоа кажам, најранливите категории граѓаните со пониски примања, значи добиваат повеќе во делот на тоа како што полесно да се справиме со енергетската криза. Со економската криза, претходно дека струјата ќе замени, не знам, ќе има покачување до 200-300 на 100. Ги лажеа граѓаните. Се случуваше лажните вести преку ВМРО ДПМ да допрат до граѓаните да стварат паника. Гледате што се случуваше по бензинските пумпи и така натаму и така. Стварае паника и со пандемијата. Тоа е таа нивна матрица во која што за жал очигледно не можеме никако да се промениме. Тоа е нивна работа, тие така решиле да го водат целиот процес, но да бидеме реални, тоа е овие не се мирни времена за да се води мирна политичка битка. Тоа е беше прашањето. Не е се мирни времена за да се води нормална или мирна политичка битка. Сега треба заедништво, сега треба да се најдеме секој да се надмини себе си и да се најде начин како да им се помогне граѓаните. Тоа е исклучително наша битка за сите нас. Овој предизвик, покрај тоа што ни е предизвик да се справиме со него, но и едно искуство како ние треба да размислуваме за понатаму. Знаете како? Ако буџетот беше празен, или ако средствата не биле добро програмирани или планирани како да се распределат, како да се трошат на наредната година, тоа е, знаете, со подготвување на буџетот. И ако пензијскиот фонд не бил ликвиден, како ќе биде покачувани и пензиите, како ќе биде покачувано или предвидено да има минимална плата или вакви економски пакет на мерки. Да не забораваме колку е пакет на економски мерки во време на пандемијата беа донесени и за граѓаните, и за стопанството, за да може да се задржат работните места, но и да им се помогни на сите оние кои што во тој момент им е најбитно.
Значи ли тоа преведено на поедноставен начин дека власта сака диалог, бара диалог со опозицијата, вие подавате рака, но за жало таа страна, таа рака не воопшто не се прифаќа. Апсолутно, апсолутно. Подадена рака, владата е во постојана комуникација со стопанските комори и со синдикатите. Диалогот е тука. Плюс дополнително треба да се вклучи опозицијата со доколку има некакви си предлог на мерки конкретни кои што треба да бидат имплементирани. Сигурно и Канев има стручњаци кои што не работат само на популизам или на предлагање на мерки кои што се ради реда. Тука има сигурно економисти кои што ќе кажат дека чекајте ова ние го предлагаме е по-добро и така натаму. Но очигледно нема расположение Канев за диалог и е ситуацијата таква каква што е во овој момент. Уште едно прашање во однос на антикризните мерки, а тоа е забелешките од страна на трговската мрежа, на трговците кои што реагираат на тоа што со намалување или поништување на одредени маржи или заработка нивна, кога се однесува на основните прехранбени продукти, тие ќе бидат доведени до затворење на своите дуќани, бидејќи на таков начин нема да можат да функционираат. Знаете како, таа одлука во делот на маржите е 3-месечна, каде што, да бидиме реални, треба да секој да се надмени и треба да се соочи со овој проблем дека ние сме во овој момент во криза. И дека секој треба да даде допринос во целиот процес. Знаеме дека има реакција од нивна страна, но сепак владата, како одговорна власт, има обврска да не се доведи во ситуација да има енормно покачување на основните прехранбени продукти. Она кое што се случуваше, доколку не се регулираше тој дел, нас, трговците можеше да се случи секој дневно да бидат покачувани, да бидат покачувани основните прехранбени продукти и да стигнат до едни енормни цени. Тоа е на штета на граѓаните. Тоа е на штета на ранливите категории на граѓаните, на сите оние кои што не можат во момент да си дозволат да платат екстремно високи прехранбени продукти. Затоа кажав, секој треба да се надмени во целиот процес, да се најди начин како и преку она кој што го дава влада и без каматните кредити и така натаму, кој што се директни средства према компаниите, да го најдат начин да сите заеднички да се справиме со овој процес. Затоа се офатени тука основните прехранбени продукти кои што се значат основен прехранбен ресурс за преживување на граѓаните. И затоа тука владата има обврска да го регулира и со сериозни контроли тој процес да се изконтролира, затоа што е во закон предвиден. И секој има право и обврска да го почитува законот. Затоа кажав, да не се доведеме во ситуација да има енормни покачувања, енормни поскапувања на штета на граѓаните и затоа тоа е така со закон регулирано во тој дел од аспект на маржите кои што и уште едно кратко прашање во тој дел, дали се најуваат модификација или нови мерки бидејќи сите овие прашања и предизвици во ОЦ се решаваат. Да. Имате ли такви информации? Да, онда кој што имаме како информација, тој мислам и имаш изјава од економските министри дека во диалог со стопанските комори и со синдикатите се бара начин како сите овие мерки да бидат модифицирани. Знаете како сериозен пакет на мерки се 26 пакет мерки се со огромна сума на средства и она кое што го кажав претходно е тоа дека да се погоди вистинската цел на целиот тој пакет. Владата, синдикатите, стопанските комори, опозицијата, политичките партии, новинарите, граѓаните, сите треба да се вклучат во целиот процес за да се погоди вистинската цел и да имаме реален, рамномерен распределба на средствата и кажав да стигнем до да граѓаните да им се олесни целата оваа ситуација и да го подобрат нивниот животен стандард. И пред се животниот стандард на граѓаните, но и ликвидноста на компаниите. Да се насочиме кон локални теми. Допред неколку денови бевте прв човек на СДСМ во Прилеп. Чинам дека над 4 години бевте председател на Обштинската организација на СДСМ во Прилеп. Сега Обштинската организација има нов лидер, тоа е Зоран Пачешковски. После поразот на локалните избори се чекаше многу долго за избор на нов локален лидер. Зошто? На што се должи тоа и како ја оценувате состојбата во Обштинската организација? Добро, јас бев како што кажа, за 4,5 години председател на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Прилеп. Навистина се сочиме со еден сериозен временски период и да бидам реален во едно турбулентно време. Бев
председател на општинската организација, на кој што можам лично да кажам дека тоа е дека сум задоволен во делот на сето на кој што сум мојот ангажман и како председател на Совета, сега и како пратеник, реализирав на вистина голем број на крупни проекти кои што беа во интерес на градот и граѓаните, и таа ми беше и целта кога станував председател на општинската организација, да им се излезе во пресет на граѓаните, но и да реализираме голем број на проекти кои што ние и ги ветувавме, но и му фалеа на градот. Знаете како? Јас ентузијазмот и цела енергија беше насочена да внесеме нов начин на функционирање, и на партијата, и на градот. Практично, на кое што го повторувам цело време во врзани и во неврзани разговори, е тоа да политичарите бидат исклучително во слуга на граѓаните и да бараат начин како да им решат проблемите. И таа е целта наша за нашето политичко ангажирање. Нас не избрале да ги застапуваме граѓаните и да носиме некогаш одлуки кои што во даден временски период може би се непопуларни, но со тек на време да се покаже, да се докаже дека тоа бил вистинскиот пат. Да, се соочиме со сериозни предизвици и тоа се направи корона кризата, потоа сите оние кризи кои што беа, но сепак и како председател на општинска организација вистина сум задоволен во тоа како беа планирани и се реализирани сите оние проекти кои што ми беа мене зацртани во тој 4,5 годишен мандат. Ситуацијата зошто се пролонгира, не се пролонгира, мандатите нас ни завршија на крајот на годината и практично со доаѓањето на новиот председател, знаете, Димитар Ковачевски, новиот премиер на државата, се отпочна постапка за избор на раководство на општинските организации, состаноци по местните организации, предлагање во една демократска атмосфера. Одлуката беше донесена овие денови. Денеска ќе извршиме и прво предавање на функцијата. Зоран Пачешковски добро го познавате, раководител на Министерство за земјоделство, шумарство тука во општинската организација, истакнат човек кој што добро го познава градот, практично ги знае проблемите на граѓаните, посебно на земјоделците. Мислам дека ќе биде одличен председател на општинската организација и мојот аманет е да бидеме во функција на граѓаните и да ги слушнеме нивните маки, затоа што пред се граѓаните, членовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, секојдневниот живот нас ни покажува дека мора да бидеме во постојана комуникација и да си помагаме. Да излеземе во пресет на сите и политиката и политичарите треба да бидат и визионери, да носат одлуки кои што може би некогаш и не се популарни, како што кажав, за личната кариера, но да бидат исклучително во интерес на Прилеп и Прилепчани. Сепак, на крајот на денот, сите кои што сме биле на функција, утре се враќаме да функционираме во секојдневниот живот тука меѓу граѓаните на Прилеп и на крајот на денот, или да бидам реален, секој да сака да биде горд на сето на кој што сакал, што го имал како цел, го сработил или не го сработил. Вие сте во една интересна позиција, како пратеник сте дел од централната власт, која што е на власт, а од позиција на каде живеете и каде творите, тоа е Прилеп, или овде сте во позиција на опозиција. Како ја оценувате состојбата во Прилеп, со оглед на тоа што веќе имаме и нова локална власт, 3 месеци, како се живее во Прилеп, бидејќи вие живеете во Прилеп? Добро. Сето она кој што го зборувам на почеток беа пакет на мерки од централната власт, кој што се во делот на интерес на граѓаните. Но, да бидеме реални, локалната самоуправа треба да го води целиот процес во делот на справување со кризата. Не може локалната самоуправа да биде трената на страна и битката само за овие сериозни проблеми кои што ги мачат граѓаните да биде на централната власт. Да, ние сме опозиција, но за жал, на кој што го гледам моментално како функционира локалната самоуправа, може да не употребам груб збор, мислам дека сме доведени до дереджи на катастрофа. Зошто? Сум директен, секогаш ќе бидам директен, апсолутно не гледам Прилеп дека има моментов градоначалник. Зошто? Треба да ги поставите прашањата кај нив, но сепак градоначалникот е функција која што треба го репрезентира градот, репрезентативна функција која што представува граѓаните на општина Прилеп, и треба да биде човекот кој што ќе го склопува целиот процес во градот, а не човекот што ќе разединува. Замислете, ние, јас сум пратеник од Прилеп, ниту еден контакт до сега со градоначалникот на општина Прилеп не сме остварили. В
формален, неформален, никаков контакт. Она кој што го гледам и кој што го реагираат граѓаните дека практично човекот нема никаква комуникација буквално ни со граѓаните, ни со комплетната страна во градот. И тука треба ние се запрашаме каде ни се движи овој град. Ова не го зборувам од политичка гледна точка, го зборувам од реална гледна точка, затоа што јас бев председател на Советот на Општина Прилеп, имав, да бидам реален, коректна комуникација со опозицијата, со тогашните опозициони советници, каде што во време на пандемија сме барали и сме недувале начин во функционирањето и во работата на Советот да изнајдиме решенија кои што се во интерес на градот и сме се согласувале во даден момент. Да, дебата мора да има за се, но сепак на крајот на денот сите ние треба да работиме во интерес на граѓаните. Гледам дека ниту еден проект во моментов не е ни почнат, она кој што го читав и буџетот, следев и неколку седници на Советот, не можам да разберам и не можам да сватам дека ни во развојните програми, ни сето она кое што планирано од буџетот, има шанси или можност дека нешто оваа година ќе се реализира. Политичарите се бирани на функциите да ги решават проблемите на граѓаните, а не да се жалат дека заради некој или овој или друга причина не е успешни, нема да се реализират одредени проекти. Граѓаните барат резултати. Резултатите се добиваат исклучително со работа и посветеност. Она кое што знам, а тоа дека голем број на проекти беа оставени, ќе спомнам градинката, базентот и патна инфраструктура во градот за асфалтирање на улици и патишта и сето на кое што имаше и средства предвидени со буџетот за ова наредна година, гледам дека ништо тоа нема да се случи. Зошто? Не знам. Така да мислам дека, ајде, да бидеме оптимисти, може би ќе се подобри ситуацијата, но да бидам директен, јас сум песимист тоа како градоначалникот го води градот. Може би пандемијата си го направи своето, но барем, еве, јас лично, а и дел од мојата фела новинарите, имаат чувство дека изгубени се тие контакти, не само вие што ги кажавте сега од позиција на пратеник со локална власт и институција градоначалник, туку и воопшто како целата нација, целата држава, па еве и на локално ниво, единствено што може да се контактира и да се придобијат некакви информации е Facebook, социјалните мрежи. За жал, тоа е така. Дури и ние новинарите се соочивме со таква ситуација, бидејќи новинарите од внатрешноста има проблем по долго време и се уште имаат во однос на добивањето на одредени известувања за посетата на локално ниво на премиерот и тројца министри кои што изминативе месеци половина беа присутни во Прилеп, со исклучок на денешната посета на премиерот Ковачевски, кога пред еден час пред посетата ние добивме покана за да присуствуваме на посетата на Ковачевски во Витаминка. На што се должи тоа? Зошто се изгуби тој контакт меѓу новинарите, односно јавноста, централната власт и локалната власт? Значи сега зборувам и за централната власт и за локалната власт. Зошто новинарите се избегнуваат? Односно, зошто јавноста се избегнува? Релевантни ли се тие информации кои што вие политичарите ќе ги добијате од Facebook, или тоа треба да биде во директен контакт? Имате ли вие канцеларија за контакти со јавноста како пратеник во Прилеп? Јас сум во постојана комуникација и со новинарите, и со граѓаните. Имам отворена канцеларија како пратеник. Она кое што, мој пример, јас секогаш кога разговарам со аргументи и се тргам од собствениот личен пример. Мене јавноста ми се новинарите, и ти во секојдневната комуникација со граѓаните ти го слушаат секојдневниот проблем кој што имаат граѓаните. Новинарите не треба да имаат никакви проблеми од делот на пристапот кон политичарите и какви прашања ќе им постават или нема да им постават. Ние, јас како председател на Советот на Општина Прилеп, секогаш после секоја седница на Совет, беа поканувани уредно сите новинари и со сите новинари јас имав одржува тематски пресконференции на точките кои што беа од дневен ред. Она кое што сега гледам дека нема никакви пресконференции. Новинарите не сте вклучени во целиот процес. Недопустливо е ни од централната ни од локалната власт новинарите на пресконференции да бидат поканети. Желбата од тоа дали ќе присуствувате или нема да присуствувате, ја носите сепак вие. Но политичарите се должни, новинарите на секој настан да бидат поканети и да постават прашања на кои што се и на темата, но и надвор од темата. Тука треба, мислам дека
свеста кај сите да не биде на високо ниво, затоа што новинарите сепак се гласот на народот и преку нив ние политичарите треба да добиваме пресе критики, да бидеме реални. Новинарите не се за да фалат. Така јас можам и да кажам, новинарите се да ги утврат проблемите и ако е нешто добро, да биде уште подобро. И затоа јас имам одлична комуникација со сите новинари кои што се во општина Прилеп и се и како пратеник на централно ниво, до сега немам одбијано ниту една емисија, до сега немам одбијано ниту еден јавен настап каде што сум бил покажан, на сите мои јавни настапи се покануваат сите новинари, така да свеста во тој дел мора да биде максимално подигната. Но сепак е на работа да ја кажем, а тоа е дека немој да дозволите вие новинарите да си девалвирате функцијата. А очигледно има новинари кои што со нивното несување ги девалвираат функциите. И тука треба да вие да дискутирате на моделот на вашите здруженија. Зошто? Не може перцепцијата за новинарите лоша да биде врзостома на еден новинар. Значи сметате дека е лоша овој момент? Во овој момент, може би и во даден момент, заради икс причини, може би е таква доведена ситуација. Но сепак, кажав, новинарите се посебна категорија во обшественото функционирање, поготово тука во Прилеп има една традиција на функционирање новинари, има одлични новинари, кои што долг временски период, лебот и семејствата ги прекранувате со новинарската професија. И тука треба капа да ви се симни на сите ваши кои што така функционирате. Но да бидеме реални, има и квази новинари, кои што ви подкопуваат вашиот професионален ангажман и таква перцепција стварат во обшеството. Затоа тука мислам дека треба да се изборите сите заеднички во дел на тоа како е представена и прифатена перцепцијата на новинарите. Ако беше на почетокот мислов на именка транспарентноста, или транспарентноста беше сватена како нешто кое што нереално или голем број на луѓи него ни перцепира. Сега во делот транспарентност и на институциите со закон фатен, дека секоја институција мора да даде отче за тоа колку во делот на транспарентност исполнила и не исполнила. И сега има ранг на листа како нештото се реализирало и се работело во дадени конкретни институции. Така и за сите нас. Ако сум јас на тапет за сите, ќе бидам тапет и сите други чинители и практици, кои што практицирале власт. И тука вие, знаете како, не се само пратениците или советниците кои што се представници, да речем, на граѓаните. Тука има луѓе кои што се представници во институции, каде што треба да добивате прашања и одговори буквално од сите. Ако јас сум транспарентен, очекувам сите други да бидат транспарентни, затоа што само така можеме да го подобриме и да го вратиме обществениот дух тука во Прилеп, кој што во овој момент очајно ни фали. За сите теми, буквално, без разлика дали станува збор, не само политиката. Да, сега сме оптеретени со се тоа на кој што ни се случува во светот, да, политиката, но сепак, да бидеме реални, сегментите во обшественото живење не треба и политиката во прв ред. Во прв ред треба да биде интересно на граѓаните економијата, животниот стандард, а потоа во слободното време да биде културата, спортот и така натаму и така натаму. И тука ние треба заеднички да најдеме начин како да бидеме сите усогласени во тој дел. И затоа ви кажав, градоначалникот е татко на градот. И тој треба да се обери сите. Да има иницијатива на негова страна. Она која што гледам во ова последно време, Прилеп, уште не ќе кажам, отворен го зборам, тој во јавност, Прилеп, имам чувство дека нема градоначалник. Да се вратиме на почетокот во однос на одлучувачките работи, бидејќи вие сте дел од парламентот кој што одлучува, а парламентот донесе еден закон, член 102, во кој што се од законот за медиуми, во кој што се офатени медиумите, каде што, кога зборуваме за оваа транспарентност која што е напоменавте, ние практично од локалните институции и од државните институции не можеме да добиваме средства за услугите кои што ги правиме, дури и за обично сообщение. Како пратеник, се прашувам, дали на ваков начин може да функционираат медиумите? И дали ова не значи една небулоза со која што сме офатени, особено во ваква тешка економска криза во која што се наоѓаме и секојдневно како медиуми се соочуваме со откажување на дел од рекламниот простор од кој што ние живееме, од стопанствениците. Има ли простор да се тргне членот 102 од Законот за медиуми, бидејќи на вистина локалните медиуми особено се доведени
под знак прашање во цела Македонија. Знаете како? Тој член 102 е последица на едно време кое што не се случуваше. Каде што државата, каде што тогашниот режим ги корумпираше новинарите, ги корумпираше медиумите. Со ендобни суми и средства беа корумпирани, односно беа им беа исплаќени на големите, да речем, медиумски магнати, кои што беа исклучително да работат во интерес на политичката партија ВМРО-ДПМ. И тој член 102 е последица на тоа што се случуваше. И сега, апсолутно ве разбирам дека тоа е последица на последица крајност на локалните медиуми. Вие се борите за преживување, а таму се исплаќаа енормни суми и средства, кои што беа цел да ги подкупат медиумите за да ги презентираат, односно да кажува само добро за тогашниот режим, предводен во МРДПМ и Бегалец Никола Груевски. Е сега, тука, она кој што мислам дека треба да се дискутира, знам дека голем дел на новинарите кои што екзистираат на подрачијето на Обштина Прилеп се на работна екзистенција. И тоа не смета, и тоа не треба да биде ставено ниво прашање. Но сепак, преку Сдруженијата на новинари, преку, ви кажав, преку начинот на процес на меѓусебна комуникација во вашето тело, да професионалноста биде на прв ред, и мора да се најде решение. Да се најде решение како доколку има можност тој член во данен момент бил изменет и бил коригиран. Апсолутно имате онако што сакам, доколку ме прашува дали има поддршка од моја страна, да, доколку се договорите вие Сдруженијата новинари дека тоа е за нас прифатливо и дека нештото би законски измени, апсолутна можност и поддршка од моја страна како пратени ке имате, но сепак уште јаже повторам, член 102 во закон за медиуми е последица на нешто што не се случуваше во даден временски период, долги години. За да не се случува тоа, тој предвиден член 102, кој што има сега радикални последици на локалните, поготово локалните медиуми, како што сте вие, професионалци, кој што честен, професионален начин си го заработуваат левот и ги одледуваат собствените семејства. Така да, дебата мора да има, јас кажав, преку Сдруженијата на новинари, преку вашата постојана комуникација, најдете начин, дајте предлог, апсолутно имаме разбирање и стоиме на располагање да дискутираме буквално за се. Ви благодарам за разговорот. Ние остануваме отворени за сите прашања што се до нас како новинари и како фела од страна ваша, но во секој случај рачунам дека оваа соработка со вас како пратеник ќе продолжи и понатаму, бидејќи на секој начин ние се обидуваме информациите што се за интерес на јавноста да бидат пренесувани секогаш во прво лице. Ви благодарам на поканата, секогаш е задоволство да се дискутира, се разговара во вашиот медиум, поготово за прашања кои што ги интересираат прилепчани, затоа што на сите нас Прилеп не е најбитен. Благодарам. Благодарам. Како да поголеме обществена одговорност? Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.